Во организација на Сдруженијето за македонско-германско пријателство и соработка се одржа концерт посветен на 250 години од раѓањето на музичкиот великан Лудвиг ван Бетовен. Концертот се одвиваше во концертната сала при Националната установа Завод и музеот Битола, ново онлайн формат. Пред почетокот на концертот се обрати председателката на Сдруженијето професор доктор Валентина Илиева. Почитувани дами и господа, Рихард Вагнер рекол: Јас верувам во Господ, Моцарт и Бетове. Вербата во нив и големиот јубилеј, 250 години од раѓањето на Лудвиг ван Бетовен, беа повод Сдруженијето за македонско-германско пријателство и соработка од Битола да организира концерт за Бетовен, Бетовен во Битола. При ваквите јубилеи на великани два аспекти се важни. Новата средба со нивното дело и новата радост со она што го створиле и ни го подариле. Да отсвириш погрешна нота е незначително. Да свириш без страст е неопростливо, рекол Бетовен. Јас верувам дека нашите уметници од Битола со страст ќе ги свират и пеат композициите на Лудвиг ван Бетовен. Солистите Бобан Речиновски, Марина Куруновска, Маја Митровска, Фросина Макаловска, корепетирани од професор Татјана Божиновска, изведуваат дела од Бетовен. Овој концерт со пијано изведби се представија и учениците Ксенија Поповска од класата на професорката Билјана Павлова, Андреја Николовска и Арсенија Ангелевски во класа на професор Татјана Божиновска.
Лудвиг ван Бетовен беше роден на 17. декември 1770 година во Бон, починал на 26. март 1827 година во Виена. Тој е германски композитор на класична музика и пианист, еден од најзначајните представници на транзициониот период помеѓу класицистичката и романтичарската ера во западната класична музика и се смета за еден од најпочитуваните, најпопуларните и највлијателните композитори на сите времиња. Неговиот музички опус вклучува 9 симфонии, 5 концерти за пиано, 1 концерт за виолина, 32 концерти за сонати, 16 гудачки квартети, неговата голема миса Миса Солемнис и операта Фиделио.